Со врачените уверение за нов градоначалник на Обштина Делчево, Дарко Шехтански официално стана татко на градот, функција со која ќе го менаджира градот и институциите наредните 4 години. Нова одговорна функција Шехтански го назначија 6245 граѓани на Обштина Делчево, од вкупно 11000 кои го остварија своето право на глас на локалните избори 2013-та. Обштина Делчево со последниот попис на населението има 17505 жители. Сите тие од новиот градоначалник очекуваат подобар живот и економски развој на градот Делчево. Еве кои се најголемите очекувања што пред камерата на Д1 ги искажаа граѓаните. Најпрво да му честитам градоначалничкиот избор и мислам дека ќе даде се од себе за да даде голем допринос за нашата општина. Имам верба во овој човек. И така, му посакувам се најдобро. Па, му посакувам многу среќа на градоначалникот. Мислам како млад ентузијаст, како млад човек, ќе се сигурно запати со решавање на многу проблеми и проекти кои досега не беа завршени. Мислам дека ќе може да се справи со тоа, бидејќи позади себе ја има владата, го има и советот. Мислам дека ќе допринесе многу за развој на градот Делчево, за донесување на некои инвестиции овде во градот, да заживее вработувањето и мислам дека во овој 4-годишен мандат може да придонесе многу за развој и за поубаво Делчево. Што очекувате од новиот градоначалник еве од денес и официјално стапи нова функција? Па очекувам да направи нешто повеќе за градот, за младите во градот и да има повеќе вработување за младите, пошто кај нас младите излез бара во странство, нека е настука во градот. Така. Задачата на градоначалникот му е да гледа општината. Да не ги заборави гласачите, што му дада поверение, тоа што ми ветил да им испуни и да биде подобро. Не знам што друго да кажам. Очекуваме подобро. Човекот, како да го кажам, е мирно дете, за мене дете и така. Очекуваме дека ќе биде по-добро, него ли тој што беше. Што очекувате од новиот градоначалник? Ево, денес официјално стапи функција. Со што прво треба да се запати? За која работа? Працава што го има обетено. Што најмногу му е потребно на Делчево? Па се шо од домено на инфраструктура, улици, водоводи. Тоа е. Вработување? Нормално. Тоа се подразбира. Со исполнување на ветеното во предизборната програма ќе бидат задоволни граѓаните, бидејќи во неа се содржани сите потреби на Делчево и делчевчани. Во тоа на градоначалникот ќе треба да му помогне и новиот совет, кој во понеделник ќе ја одржи конститутивната седница, со што ќе ја започне својата 4-годишна работа како општински совет за потребите на граѓаните.